би сакал утре 8-ми, ако може и утре, ако може и денеска вечер. Зошто? Ние имаме период, навистина, до самитот, Европскиот самит, односно Европскиот совет, кој што ќе се држи 28-29. Предходно предходи Советот на Европската унија. Тоа е делот на министрите за надворешни работи, тоа е 25-26. Тие се отприлика роковите. Но имајќи во предвид дека земјите членки треба да знаат дали има договор или нема договор, ние навистина итаме ден поскоро тоа да го направиме.